Eko-luksuzna населба со модерни апартмани, хотели и ресторани, луксузни резиденцијални објекти поврзани меѓусебно со систем на канали и езерца ќе се гради на брегот на Охридското езеро. Населбата ќе биде дел од туристичката развојна зона распослана на 30 хектари земјиште меѓу каналот Студенчиште и хотелот Парк. Тука ќе никне и долгоочекуваната современа марина за потребите на бројните пловни објекти на Охридското езеро. Интенцијата е да се реализира по пат на јавно-приватно партнерство. Реков, за да се предпостави можност за влез на приватен партнер во градба на една ваква марина, треба и да се обезбеди земјиште, односно локација, која што ќе му овозможи на приватниот партнер да гради придружни објекти на марината, од која што би ја повратил вложената инвестиција. Станува збор за атрактивна локација на брегот на Охридското езеро. На овој простор порано постоело Студенчишкото блато, кое за жал денес е комплетно деградирано. Нашата намера е да се прогласи една туристичка развојна зона, да не биде оставена само како еден пуст простор, на кој што во изминатите години дури се депонирал и градежен шут, односно градежен отпад. Се работи за подрачје кој што не е урбанизирано, а се наоѓа близко до центарот на градот. Веќе се изработени две идејни решенија за новиот современ лик на овој простор. Еколуксузната населба ќе се гради по пат на јавно-приватно партнерство.